Друг. Добро. Добар ден на сите. Дозволете на почетокот на сите граѓани на општина Велес да им честитам 2025 година со желби пред се за многу здравје, спокој, берекет, напредок, да ни оди градот и државата напред. Денеска имаме убав повод. Ни се родија две прекрасни девојчиња. Тука сме заедно со докторите, со персоналот, да ги посетиме и традиционално, ете, градоначалникот на општина Велес да даде скромен поклон со желба за здравје, за среќа, за љубов, за берекет и за, како што кажав, и спокој. Убав момент. Имаме после долги години близначиња, две прекрасни девојчиња, така да за деталите тука се докторите кои што ја извршија и Што добија, градоначалник, они од општина Велес? При убавиците? Убавиците, иако беше планирано, нели, една книжка, добија две книжки по 15.000 денара, добија традиционално мечиња, неколку скромни подароци кои што општината секоја година ги дава. Така да ние сме спремни, ако до година имаме и тројка и три, четири книжки. Има ли уште, имаат уште пет кои што чекаат. Да сме здрави и живи, така да за убав момент. Докторке, како течеше процесот на породување? Дали мајката и бебињата се во здравствена состојба убава, ајде ќе кажеме? Значи, мајката и бебињата се во одлична здравствена состојба. Породени се со царски рез бебињата. Првото женско е родено во 10:23, 3 кило 220 тешка, 51 сантим. Второто е во 10:24, 3 кило и 200, 49 сантими. Мајката и бебињата се добри. Таа е второродкиња? Да, второродка. Првото е машко дете, 4-годишно старо, и тоа е втора бременост. Колку време ќе остане да лежи на одделението? 3 до 4 дена. Како, значи, на нашето оддел. Виолета. Виолета, презиме? Да, Андоновска. Возраст? Возраст 30 години. 30 години. 30 години. Од село Сујакови, така? Да, да. Благодариме, дали ќе кажете анестезија, бидејќи ова е со царски рез изведена? Анестезијата е традиционално во болницата се изведува во спинална анестезија. Без проблем е направено, мајката ја прифати добро анестезијата и децата се добри постоперативно. Тоа значи дека она беше свесна за своето породување, докторке? Да, она е свесна, контактибилна, не ги осеќа хируршките интервенции што се прават врз незе. Ајде, слушнеме таткото. Како се викате? Јас сум Далибор Андовски, татко, горд татко на две нови. Се знаеше дека ќе бидат близначки, така? Да, се знаеше дека ќе бидат. Сакам да им се заблагодарам на докторите за успешното завршена работа, на градоначалникот и на сите што учествуваа во овој процес. Да се живи и здрави, нека дарува Господ таму каде што нема. А братчето како се вика, која возраст е? Давид, 4,5 годинки. Подготвени сте сега во домот да имате три жени наспроти двајца мажи? Секако. Како ќе се оди со балансот? Доминираат девојките? Па, нема врска, малку ние ќе попуштаме, малку они, има баланс. Среќна нова. Фала, исто среќна.